Со полагање букети свежо цвеќе пред бистата на народниот херој Славчо Стоименски и пригоден рецитал на учениците од Штипската гимназија, која го носи неговото име, денеска во Штип беа одбележени 83 години од неговото загинување. Денеска се собраме тука пред спомен бистата на народниот херој Славчо Стоименски, Штип, за да одбележиме 83 години од неговата смрт и неговото трагично погубување. Името, ликот и делата на Славчо Стоименски се врзани со сите епохални настани од народноослободителната и антифашистска војна на подрачјето на општина Штип и пошироко, почнувајќи од предвоените денови и за сето време на фашистска окупација, се до неговата храбра погибија на 17 август 1943 година, беше во првите борбени редови, беше предводник и корифеј на народноослободителен отпор во Штип и Штипско против фашистскиот агресор, идеолог и стратег во формирањето на првиот и вториот патриотички одред.